Од ноќеска на полноќ граѓаните ќе точат гориво по нови цени. За прв пат по тринеделниот раст на цените на нафтените деривати, како последица на војната на Блискиот Исток, со новата одлука на регулатор на бензините поевтинуваат. 95-ката се намалува за 2,5 денари по литар и ќе се продава по цена од 84 денари, а 98-ицата се намалува за 3 денари за литар и од ноќеска на полноќ ќе изнесува 85,5 денари, додека дизелот останува со иста цена. Регулаторна денеска дополнително намали и дел од трошокот кој влегува во формулата за пресметка на крајната цена. Со цел амортизација на влијанието на домашниот пазар и заштита на потрошувачите и обезбедување на сигурност во снабдувањето со нафта и нафтени деривати во земјава, РКЕ донесе одлука со која го намали износот на трошокот за работење преку склад и истиот наместо досегашните 1,70 денари за литар, сега ќе изнесува 1,20 денари за литар, се наведува во соопштението на регулаторна. Во делот на храната пак, за сега, како што уверуваат од Министерството за економија и труд, не се забележани позначителни поскапувања. Податоците кои досега ги добиле од пазарните инспектори кои натаму вршат контроли на терен, покажале дека зголемување има кај одредени производи, пред се берзански, но велат тоа е минимално. Заменик министерот за економија Маријан Ристевски за Канал 5 вели како министерство се подготвени и доколку треба ќе интервенираат со мерки во делот на храната. Сега за сега е стабилно со одредени мали покачувања на одредени производи во делот на поскапувањето на јајцата и маслото, меѓутоа можеби некои помали, не толку драстични покачувања на помал дел производи, кои што за сега се од економска оправданост. И понатаму ќе продолжиме да ги следиме цените. Владата досега реагираше со мерки во делот на нафтените деривати. Пред една недела прогласи 30-дневна кризна состојба и го намали ДДВ-то за горивата од 18 на 10%. Мерка која истекува на 6 април, а до тогаш на сила е попустот кој ОКТЕ им го даде на компаниите кои се снабдуваат преку рафинеријата. Според најавите од владата, доколку има потреба во периодот кој следи, ќе се интервенира и во делот на акцизата за нафтените деривати. Во меѓувреме, при отворањето на светските берзи денеска цената на барел надмина 115 долари.